ниту сме големи, ниту сме мокни, но се надеваме и уверени сме дека Исус и денес не поздравува со мир вам, не бој се стадо мало. Со овој поздрав и јас ве поздравувам, исполнет со радост што неговата светост, папата, ни доаѓа во посета на нашата земја, на нашиот град, родниот град на Света Мајка Тереза, Скопје. По многу сфери на нашата цивилизација и култура, полагаме испит на обстанок и затоа се молиме прославениот и воскреснат Бог преку ова апостолска посета, не обнови во духот, зајакне во мирот и застрасти во заедницата со сите луѓе со добра волја што на оваа земја и на сите граѓани во неа им посакуваат напредок, соживот, успех, а пред се мир. Нека доаѓајањето на папата на секој верник и секој човек во нашата татковина ги зајакне чекорите за мир, сигурност во животот и надеж за подобро утре.